Јас сум Злате, имам 27 години и студирам и работам. Јас сум Менде, работам и имам 25 години. Јас сум Даниела, имам 31 година, работам. Како би ја дефинирале корупцијата? Корупција е мито и корупција, кога некој зема дополнителни средства или условува за да се изврши некоја професионална задача. Мене корупција највише ме асоцира на јавни набавки и на тендери, кога не сабира најповолната понуда. Корупцијата е криминал. Заради корупцијата се одземаат огромни финансиски средства од образованието, правдата и здравството. Корупцијата е криминал со далекосежни последици. За жал, повеќето случаи на корупција остануваат непријавени и неоткриени. Една од главните причини за неволноста на луѓето да пријавуваат е впечатокот дека институциите нема сериозно да го сватат нивното пријавување и дека ништо нема да биде превземено понатаму. Каде би пријавиле случај доколку препознаете во него корупција? Во полиција најверојатно. Па, не знам, ама веројатно никаде. Во полиција најверојатно? Не знам, или некоја анонимна линија? Дали знаете што работи Државната комисија за спречување корупција? Веројатно да спречи корупција. Што и да работи, сигурно не работи во јавен интерес. Бидејќи до сега нема никакви резултати. Мислам на таа корупција во Македонија. Државната комисија за спречување корупција е самостојна и независна институција за спречување на корупцијата и судирот на интереси. Анкетите покажуваат дека иако речиси 72% од граѓаните знаат дека можат анонимно да пријават корупција во комисијата, сепак се помалку се одлучуваат на ова. Ја го сајтот dksk.mk, тука е регистарот на избрани и именувани лица, како и податоците од анкетните листи. Државната комисија за спречување на корупцијата од 2006 до 2015 година успеала да врати во државната каса вкупно 1.582.000 евра, од кои може да се набават 79 опремени амбулантни возила. Антикорупцијската комисија најмногу се фокусирала на спречувањето судир на интереси на функционери на ниско ниво, а многу малку на високо ниво. Дури 61% од граѓаните сметаат дека со својата работа антикорупцијската комисија го штити приватниот интерес на политичарите. Во кој случај би пријавиле корупција? Доколку имам сигурни информации дека се врши корупција. Би пријавила само ако ми се гарантира заштита. Само анонимно, иако сум заштитен. Оние кои пријавуваат корупција врз основа на информации кои ги имаат, треба да бидат заштитени и треба да водат сметка дека се заштитени и интересите на трети лица, односно личните податоци на клиенти, пациенти и слично. Постојат повеќе невладени организации каде што можете да пријавите незаконски дејства, но најефективен медиум се интернет медиумите. Анонимни телефонски линии, каде што би можело да се пријави нерегуларност во работењето на вработените во институциите, односно да се пријави да ако тие работат лошо, односно ако во таа институција има појава на коруптивни дејства. И во организациите, работодавците би требало да ги потикнуваат луѓето кои работат за нив, да споделуваат потешкоти во услугата која нудат и која би можела да има некој вид на корупција. Како да се стимулираат граѓаните да пријавуваат корупција? Механизмите за пријавување пред се треба да бидат безбедни и лесно достапни. Механизмите за заштита на работните места се да се одбие наредба од повисок службеник која е коруптивна, да му се овозможи на оној кој пријавил корупција, да се префрли во друг сектор, да се заштити од физичка повреда и закани. Оние кои пријавуваат корупција, а претрапуваат одмазда, да побараат подршка од надлежен орган. На оние кои пријавуваат неправилности, корупција или ризик и со тоа го штитат јавниот интерес, да им се обезбедуваат парични награди и јавни почести. Корупција му овозможува на организираниот криминал да фати корен, доведува до кршење на човековите права и се заканува на безбедноста и благосостојбата на обштеството. Потекнувањето и заштитата на луѓето кои пријавуваат корупција е клучен елемент во борбата против корупцијата. Граѓаните кои што пријавуваат корупција не се предавници, туку совесни граѓани кои што едноставно се решиле да избегнат линијата на помал отпор и да ги пријават ирегуларностите кои што ги гледаат.
Nemoj da molčiš. Prijavi dokoku prepoznaješ kakva bilo zloupotreba i korupcija vo javnite instituciji.